Следната недела, најверојатно понеделник или вторник, група пратеници од парламентарното мнозинство ќе поднесат иницијатива за свикување на седница и измени на законот за органите на државната управа, за да може да се формираат нови, но и да се направи трансформација на постоечките министерства, брифираат од пратеничката група на ВМРО ДПМН за телевизија 24. И собранискиот спикер Африм Гаши изминатите неколку дена посочи дека до крајот на идната недела треба да биде свикана седницата на која ќе се најдат и други системски важни закони, како и оној со кој би се избегнале локалните избори во обштините кои на овие парламентарни избори останаа без градоначалници. За измени на овие системски закони потребни се две третини од парламентарното мнозинство во собранието за да можат да бидат изгласани. Градоначалниците на Гостивар, Арбен Таравари и на аеродром Тимчо Муцунски се меѓу оние кои најверојатно ќе направат трансфер од локална во извршната власт. Градоначалникот на општина Сарај Блерин Беџети стана пратеник од редовите на коалицијата Европски фронт предводена од ДУИ. Оваа седница мора да биде свикана пред онаа за формирање на идниот владин состав бидејќи се потребни овие законски измени и додека финиш Шират преговорите меѓу ВМРО ДПМН и знамот како веќе заврши, а оние со Влен, нови детали ниту денеска не се откриваат. Не можам да кажам ништо повеќе од оно што и досега беше кажано во јавноста или на ниво на брифинг испратено до медиумите. Кога ќе има некаков реален исчекор или нешто кој ќе може да се соопшти, ќе го соопштиме секако, тоа е за граѓаните. Во меѓувреме и денеска реакција од Алијанса на села од каде велат, се случува за прв пат албанците да водат само 4 министерства, ресори, во најавената влада на ВМРО, ДПМН и Влен, и тоа 4 од 16 министерства. Уште полошо, ќе направат законски измени за да бидат 4 од 19, што ќе биде политичко, институционално екзекутирање на албанците на Република Северна Македонија. Од Европскиот фронт пак денеска и најавија дека утре представнички структури на партиите кои се во коалицијата ќе одржат и заеднички состанок во Тетово.